Има многу институции кои што има многу малку вработени, сметаме дека тие треба да се спојат за да имаме поцентрализирана, поефикасна и поотчетна институција. Ние веќе го донесовме закон за државни органи, исто така ќе бидат донесени и трите закони кои што претходно ги спомнав, кои што се во насока на реформата на јавната администрација. Се надевам дека тоа ќе биде направено до крајот на годината, исто така како што се и нашите заложби за да се направат соодветните реформи во судството, во однос на кривичниот закон, тоа што представува дел од таа рамка на нашиот пат кон Европската унија.